како членство и структури на движењето Веса во Тетово, не можеме да останеме рамнодушни на поставките и однесувањето на пратеникот од Тетовскиот регион Нежбедин Каремани, кој го добил мандатот токму од овие активисти на овие локални совети. Затоа, бараме пратеникот Нежбедин Каремани да ги почитува законските и легитимните органи на движењето Веса, да го почитува легитимниот председател на движењето Веса, доктор Билал Касами, кој му го застапи пратеничкиот мандат на господин Каремани.